Добар ден, јас сум Ирена Филева, се претставувам со мојот мал бизнис, Yummy is Giving by Ирена. Не сум прв пат сум на Велигденскиот пазар, но учествував и на пазарот, новогодишниот, на центарот. Го работам ова веќе година време, повеќе, официјално година. Што конкретно работите? Може да ни објасните какви се материјали? Да, се занимавам со путер колачиња, по желба, по нарачка, со декорации, аранжмани, по моја желба, по желба, со венци за врата. Тоа се од природни материјали? Па и дел и да. Како ги набавувате материјалите? Тешко ли е? Па не, ако го работиш со желба, воопшто не е тешко. Може да ни кажете за еден експонат колку време е потребно? Еве, на пример, овој првиот, кој што е 350. Па, да, не е многу тешко, искрено. Си имам некои цели замислено во главата и тоа го работам брзо и ефикасно. Многу време, пример, одзимаат колачињата, затоа што се работени со Royal Icing и прилично е тешко. Па углавно не многу време. Ова ви е примарна или секундарна дејност? Или единствено тоа го правите сега? Не, тоа ми е со желба и со труд, јас си работам, но тоа ми е плус. Во слободното време? Да, во слободното време. И купуваат ли струмични рачни творби, но впрочем и како можеме да те најдеме, да купам еден јас? Па да, имам страница на Инстаграм и на Фейсбук, Yummy is Giving by Ирена, но може и на мојот профил Ирена Филева. Да, по нарачка онлајн, доставуваме во другите градови, прилично. Да, има и порачки во Струмица, има заинтересираност и во Струмица, но има и во другите градови се достава. Која е она порака до младите што сакаш да ја упатиш? Па, да не седат, доколку има некаква љубов. Да, доколку имат некоја љубов, може да се претстават и да дадат важност малку и на малите бизниси, затоа што тоа што го има во продавница, може да го има и кај нас и малку треба важност и на рачните изработки да се даде.